Скопје нема вода. До сега немаше ваздух, народов дишеше на шкрги. А сега, па нормално и водата да ни ја запрат. Издржали сме ние. И уште едно 2-3 пати да ни го бапнат, таман сме. Чекај, мислам дека тоа прво ни го бапна и тоа повеќе од 2-3 пати, па после снема вода и воздух или така некако беше. А кога ќе ти го бапнат, баце, ти треба вода, така, да се подзамиеш. И воздух за фенот, кога ќе се сушиш на позамиеното, сваѓаш. Ама јака држава сме ние. И без вода можеме, и без воздух, а и без бугари во устав. И онадени. А народ, кога слуша дека ќе снема вода, окупира маркетите. Како бугарски администратор на времето. Цела вода ја купи. Како да објавја пандемија за мајмунски заушки, цела вода ја купи. До душа и без заушки се мајмун до мајмун. Така купува тоалет за време на короната, сега вода. Тогаш беше не дај Боже да те однесат на аспиратор усран. Девизата беше, знаете како, ако умреш, барем да умреш со чист газ. Газ. А јас па се си мисля дека девизата беше, ако умреш, да умреш со чист образ. До душа, знаете, образ, газ, тука е некаде. Важно нешто чисто да е. И така, сега искочи градоначалничката на телевизија, конечно. Јас па си мислев, че се шали дека Трајко бил крив. Дека не ги дават да купи автобуси. Она ќе го поправила, баце новото печачко езеро во Карпош. Ајде. Да ја чуеш, да не веруваш. Секој добар градоначалник од тоа ќе направеше туристичка атракција. Од квартот на водовод, мислев. Ама да не го че не. Ќе го поправила водовод. Ајде, чиста фата моргана. Но требаше да му го даде езерото на Стефче. Он ќе направеше туристичка атракција. Ќе направеше базен таму. И едно, до душа, со 6 гради наоколу. Од по 3 влеза, значи 18. Ама 6 во имотен лист. Не може му нико ништа. Вака, ќе заправа водава во петок. А кога ќе пуштале, не се знае. Тоа ќе го дознаете на временска прогноза со Славчо Поплава. Ама ако поводик имате вода, ако утне, како што утиња сега, вода, деники. Вода аврио, а може и апо аврио. Ајде, не се прави дека не знаете, секој петок сабота не дазте у Грчка. Гледаш дека народов не е сагвам, кога купува вода и тоалет хартија. А, влажни марамчиња? Не купува. Ало, IQ 81. Ако заглави градоначалничкава со вода, што правиме? Или не дај Боже, до пролет ако немаме вода? До локални избори, например? Со што ќе се избришате, амор? Купувајте влажни марамчиња. И молете се да имате тврда столица. Тврдо си е тврдо, бате. Не е исто како да ви паднал соленка на земја или топка сладолед. Соленката ќе дигнете и ќе дувнете, така? И ќе се лапнете. А и топката сладолед дувнете, и лапнете, как бляк. Ајде да ве видам. Баце, едно е сигурно. Што е тоа сигурно? Директорот на водовод ќе лета од работа. До сега 20 директори лета за пуштено црево во парк, а не по овој. Со водовод на сред улица. Сепак, оваа ситуација, па и не е така лоша. Например, една наша позната фабрика за вода ќе се извади звутката со гивавеот. Абе, со гивавеот 007 веонаде редум. Него си мислам. Кога пукна цевкава на водовод? Кога влево инспекторите од ујапо или пред тоа? Уште едно прашање до градоначалничката, тоа е бонус. Овие што немаат роднини во Гази Баба, каде да напунат вода? Каде се опрадат? И зошто уште чекам да го накитите градот? Како кој град? Па градот што ветивте во септември. Не дека јас имам нешто против нас, не дека јас имам нешто против вас, него тука сум да ви го клам. Малку прстот на чело. Да не се заебавате со народ. Наравно учение.
И sada samo idu i se zajebava така. Па им секна чешмата и на нив. Мислам водата, мислам изворот. Мислам медот, мислам рачето во медот. Ма што има јас да мислам? Некај се вокални, мислете му па вие. Кај ќе бегате? Цитат на голем македонски олимпиец Аце Русевски. Боксер? Аце Русевски. Ај чао, отидовме жедни преку вода. Гледаш дека народов фактички не е стар. Ми падна врз глава. Ау! Ау! Ова не требаше сега. Ми падна врз глава и микрофонот падна. Ми скина вртот. И ова се деси.